Збор има господјата Лидија. Колеги, како што веќе знаете, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, која себе си се нарекува храбра, немаше храброст за јавна дебата, нема храброст да се одважи и да издвои барем еден ден да продискутираме за предлог законите што ги смислила и ги нарекла даночна реформа, и тоа токму со оние на кои всушност се однесуваат самите закони. Денес треба да дискутираме за предлог законот за изменување и дополнување на законот за данокот за додадена вредност, секако, како што си е ред и пракса во овој законодавен дом, по скратена постапка со европско знаменце. Власта знае дека на закони кои имаат фискални импликации не се ставаат европски знаменца. Власта знае дека нема ништо европско во законите, но одлучила упорно да се ги прошверцува, затоа што тоа е пракса секогаш кога станува збор за личниот интерес. Залудни се, за жал, и нашите обиди за разубедување околу фактот дека јавната и стручната расправа со сите засегнати страни подразбира носење на закони на задоволство на сите. Па дојдовме до моментот уште еднаш да и предочиме на власта и колегите од мнозинството дека со денешниот закон за данокот за додадена вредност не му се помага на бизнисот, туку му се наметнува дополнителен терет, а тоа значи погрешни економски политики со кои стопанството и граѓаните се соочуваат буквално со предизвикот наречен преживување. Граѓаните знаат дека со овој закон за ДДВ ќе плаќаат поскапа електрична енергија, затоа што досегашниот данок од 5% се враќа на 18%, односно повластената стапка од 5% се враќа на 18%. Исто така, за неколку месеци ќе стартува грејната сезона и наместо да имаме еколошки енергенс, односно пелетите како средство за затоплување на домовите, повторно ќе бидеме принудени да ја загадуваме животната средина, затоа што еве и пелетите ќе поскапат, оданочени со даночна стапка од 18% наместо моменталните 5%. Воопшто не е коректно и вие тоа го знаете, но не ми е јасно зашто одите спротивно на тоа што го знаете, дека испразнетиот буџет не треба да се полни на грбот на граѓаните со зголемување на даноците и уште помалку со репресии. Наместо помош, наместо да ги субвенционирате основните потреби, вие вршите удар на и онака скромниот буџет на граѓаните, и тоа е тоа. Над 50.000 фамилии во државата кои користат пелети како огревно средство во зимскиот период, сега ќе мора да платат за 3 пати повисоки давачки кон државата за престојната зима. Според пресметките, секое семејство во зимскиот период со купување на пелети од својот буџет ќе треба да издвои над 6.000 денари повеќе за давачки кон државата преку зголеменото ДДВ од повластеното 5 на 18%. Кој ќе профитира од оваа владина пресметка, се знае. Фирмите од ДУИ и Социјалдемократскиот сојуз кои тргуваат со ова огревно средство. А знаете дека и производителите на пелети бараат да не се зголемува ДДВ-то, но кој да ги чуе, кој да ги разбере граѓаните кои веќе вложиле во овој начин на загревање. Ако досега за 1 тон граѓаните плаќале од 280 до 300 евра, од сега ќе плаќаат 120 евра плюс од тон. Затоа сакавме дебата, за да образложиме зошто е важно да не се зголемува ДДВ-то, се со цел домакинствата да продолжат да се греат на палети и се со цел, барем колку толку, да ја заштитиме животната средина. Ама, зар влада која буквално ги брка сопствените граѓани од државата, ќе мисли
како и со што ќе се греат. Па така, одракав, без било каква анализа, си ја зголеми даночната стапка за прометот и увозот на пелети, печки на пелети и котли на пелети од повластената даночна 5% на редовна стапка од 18%. Допрва ќе се одлучувало кои тоа прехранбени производи ќе се оданочувале со повластена даночна стапка. Што ќе добиеме? Ќе добиеме повторен скок на инфлацијата. Тоа воопшто не е добро. Колегата Бојан најави уште еден комисиски амандман. Очекувам колегата Коцич да го препише и да поита со прес. И нека. Немаме ништо против вашето препишување, ако е во интерес на граѓаните. Не знам колку и не знам дали сте свесни дека му давате можност на министерот за финансии сам да си ја одреди листата на производи кои ќе поскапат. Јас ве молам, колеги од мнозинството, да престанете да гласате наќор. Каша попара го сторивте деловниот амбиент. Замрзнавте цени, одмрзнавте цени, немаше, намалете данок, па сега зголемете данок. Не можат да ги допратат вашите секојдневни измени компаниите. Се зголемува данокот од 5 на 10%, како што кажав, за некои производи. Но од владата немале информација за тоа кои точно производи станува збор. Во владиното соопштение само е наведено дека тоа е за храна која не се смета за основен прехранбен производ. Од каде да знаеме што според вас е или според министерот е основен прехранбен производ? Може би повторно ќе го доживееме фактот дека основен прехранбен производ се перките од ајкули и октоподи. До питачки стап го донесовте народот и уште излегувате по пресови и кажувате добри вести. Одамна нема добри вести во оваа држава. Се зголемиле платите и тоа било добра вест. Зголемувањето на платите се должи на вашата неспособност. Затоа што сите способни заминаа и буквално компаниите ги принудивте да даваат повисоки плати за бар тој што е тука да остане и да им работи. Со катастрофалните политики креиравте недостиг на работна сила и замислете, тоа го нарекувате добра вест, заслуга и успех. Страшно. ВМРО-ДПМН нема да ги поддржи новите закони од ночната реформа, повторно ќе кажам, затоа што сме убедени дека се штетни за македонската економија. Предходно и бизнис заедницата ви реагираше на праксата за ваквиот начин на носење на олку значајни закони. Побараа од вас, ако се прави доработка на законите, како што кажувате, да бидат исконсултирани, а данокот за солидарност да биде повлечен. Но владата никогаш не го слуша бизнисот. Си одлучи данокот за солидарност да помине по скратена постапка во собранието, иако стопанствениците предупредуваат дека истиот ќе нанесе штета и на домашните и на странските компании. Од најголемата комора во земјава ви апелираа, наместо да зголемувате даноци кои ќе ги погодат токму оние кои плаќаат, државата конечно да најде механизам и да ја спречи работата на црно, а сите кои не плаќаат даноци да почнат да го прават тоа. Така ќе ги подобрите состојбите и така ќе ги подобрите овие 140 милиони кои што ви не достигаат и кои што сакате да ги соберете на теретот на компаниите и граѓаните со така наречената даночна реформа. Што бараме ние со амандманиве на Законов за ДДВ? Бараме сите производи за човечка исхрана да бидат со даночна стапка од 0% или 5%, како што си беше досега. Бараме веднаш да се објави листата на производи кои сакате да ги поскапите за 5 или 13%. Бараме да се отфрли предлогот на владата
печките и пелетите и печките на пелети да бидат со 18%, туку да си останат со 5%, како што е во моментов. Бараме огревното дрво да се даночи со 5%, а не со 18% како досега. На барање на ветеринарите, ветеринарните услуги да бидат со 5% ДДВ, ДДВ за промет на станови да остане 5% до влезот во Европската Унија наместо до 2025 година. ДДВ за електричната енергија да се намали на 5 наместо до сегашните 18%. Граѓаните ги слушаат овие предлози, секојдневно ги предочуваме и она што за крај можам да ви кажам, колеги од мнозинството, е конечно да се вразумите затоа што вие сте на потек. Ви благодарам.